Здраво на сите и добре дојавте во моето ново видео. Денес за вас имам Shein haul. Ова видео го снимам по втор пат, затоа што на првото видео нешто не ми се слушаше, немаше звук, затоа реков да го повторам. Значи, најпрвин порачав еден од овие, како се вика, пренесувач, така некако. Значи имате за iPhone, за нормален телефон, Samsung и лаптоп. Тука може да приклучите USB, картичка голема, мала, друг телефон и уште едно за USB. Тоа ми е добро затоа што нема многу меморија во телефонот, па така можам да ги префрлам сите видеа и слики што ги правам. Следно нешто е ове сет на штипки. Тука има 2, 4, 6, 9 штипки. Искрено многу ми требаат, затоа што со штипки ја каѓам косата за на работа и најмногу ми се бенди са таа и таа, затоа што се така козински. Следно нешто е ова, што иди како крофна за пунџа. Пунџа, така мислам дека се вика, за да се ставите косата во пунџа. Тоа така се запетлува и имате пунџа. Значи на ова се витка косата, знаете што мислам. Јас не носам така косата, но интересно ми беше, па затоа го купив. Како и многу од овде работи што не ги користам. После тоа, ова блуза што го носам е исто од Shein. Сестра ми го даде, затоа што таа погрешка имаше порачано дупло. Мене ми се допаѓа, затоа што има како јакчиња и е кроп топ. Искрено супер лесно. Друго нешто што ми даде сестра ми се овие чешлиња за вејки трепки. Таа порача 1 милион вакви, значи може би 100 парчиња за евро, така како идат. Па затоа ми даде и мене неколку. Следно нешто е ова виткалка за трепки. Јас секогаш ги гинам, секогаш купувам, но секогаш ги гинам. А се супер кога ставате пример фейк трепки, за да ги залепите заедно со вашите или вашите природни трепки да ги завиткате. И многу ми се допаѓа бојата, затоа што е златно розева. После тоа, уште нешто што ми даде сестра ми, таа имаше порачано погрешка 5 рала обетки, па ги подели на другарки и колешки. Еве вака изгледаат, искрено прекрасни се, преелегантни. Јас последно време обожавам обетки и затоа ќе видите имам порачано и некои мои. Тука имам еден прстен што личи на Бурма и личи на нешто како Луи Витон, така. Само што јас ја сгрешив големината и ми иди како да го носам за тука. Но искрено многу е убав. Има вакви ситни детали, камчиња и многу добро светка. Уште еден прстен. Еве да видите. Како ремче од часовник. Многу искрено е, луксузно изгледа и може да се попушта и понамалува. Еве да видите. Прекрасно. Баш сум во фазон на златна боја нешто. Уште еден прстен што купив. Најмногу прстени имам порачан, затоа што кога ја редев кутијата со накид во претходното видео, приметив дека прстени немам скоро ич. Еве го другиот прстен. Сега мене рацеве ми се малку суви, не убаво изгледа, но така да се дотерате и да се направите, прекрасно би изгледало. И уште еден прстен. Многу елегантен. Прекрасен. Како игла за пиналка. И такви обетки исто купив, само сега да не ги барам.
купив две вакви цветчино, како ланчиња. Знаете што се ставаат тука па се врзуваат, елегантни за на фустан или корсет. Јас искрено порачав уште повеќе работи од Shein, но погрешка ги откажав затоа што мислев дека ми се 2 пати порачани, па ми ги вратија парите, што значи нема да стигне тој пакет. Тука беа некои фустани елегантни работи за декември. Знаете дека ова месец на прослави, на новогодишни прослави, прослави со колеги и слични работи, па сакав да порачам некој фустан или нешто слично, но треба одново да го порачам. После тоа ја зедов оваа ташна со мали детали. Баш ми е онака убава за зима. Со долго и мало ремче. Тука се запетлува. Прегради нема. Но интересно е тоа што овие влегуваат. Сега не знам како може да видите внатре. Како колан. Потоа имаме една капа. Искрено ова изгледа многу смешно сега да ја ставам јас. Видете. Баш ми изгледа некако смешно, а кога ја видов таму на слика, перфект, одма ја ставив во корпа да ја купам. Не знам, мислам дека ќе ја задржам, не ми се враќа капа, некако не е нешто скапо, но ќе видиме. Тука имам еден поклон, тоа не смеам да ви го покажам. После тоа иде едно палтенце, што не знам дали ќе го задржам или ќе го вратам. Мислам дека ќе го вратам, затоа што тука во рамените ми е многу долго. Еве да видите. Убаво е се, само треба уште еднаш да го пробам. Искрено, може би вака со завиткани ракави би изгледало поубаво. Ќе видиме, тоа не сум сигурна. После тоа имам кармете што сигурно ќе ги вратам назад, затоа што ми се големи и се со мониста. Јас многу работи обожавам кога ќе видам пример на некоја манекенка и така на слика, но на мене не изгледа така. И после тоа сум како предомислувам многу брзо, така да овие ќе ги вратам. Имам уште едни фармерки кои исто така ќе ги вратам, а сега ќе ви кажам причината зашто. Многу се убави, широки, mom jeans, убав материјал, убава боја се. Долу се исто така пуштени, но нема џебови. Јас воопшто не обожавам фармерки без џебови, а тоа не го приметив кога ги порачав, затоа што само едноставно беа однапред сликани. Така да овие идат исто така назад. После тоа имам едно блуза, обично бело, по долги ракави. Еве да видите. Обично е, ништо специјално, може би да се вклопи во некој аутфит, може би и кога неам пижами да го користам за спијање. Од вакви блузи но никогаш доста искрено, јас обожавам и не се ни скапи, затоа секогаш се порачувам. И последно нешто се овие чизми, бели. Еве да ги видите. Овие ќе ги вратам, зашто не беа ни многу скапи, но како прво јас неам многу место за чување чевли. Како второ, овие еднаш да ги облечам, јас одма ќе ги извалкам, бели се со материјал на чорап. Предпоставувам и затоа беа толку ефтини, сега не знам точно колку кошташе, но сите работи ќе ви ги оставам, како во секој Shein видео. И ќе ви оставам линк во дескрипција или во прв коментар. Код за попуст се уште немам, но би требало во иднина да имам. Тоа е тоа. Искрено не беа многу работи, затоа што направив грешка и го откажав едниот пакет, но сакав само да видите што тоа јас овој пат порачав од Shein, што тоа ќе вратам, а што ќе задржам.
Се надевам дека ви се допадна. Доколку имате некои совети, пишете ми во коментар. Споделете со ваши блиски или ваши другарки кои што исто порачуваат на интернет, исто како мене. Да, а ние се гледам во моето следно видео. Чао!